Дури 30% од слободните места во Штипските средни училишта останаа непополнети. Вкупно, на ниво на општина, се запишаа 612 ученици во прва година средно, што е за 374 ученици помалку од планираните 986. Во медицинското се пријавени 250 ученика за 238 слободни места. Во гимназијата Славчо Стојменски 125 ученика, во Колен Ехтенин 221 ученик и во Димитар Мирашчиев 16. Односно 612 ученика до сега се имаат пријавено во првиот уписен рок. Ова до некаде е и разбирливо, ако се знае дека бројот на слободни места во општината беше повеќе од два пати поголем од бројот на завршени основци. Дилемата и овој пат е како овие места ќе се пополнат. Со оглед на тоа што во општина Штип има завршено ученици 9-то одделение, бројката е 419, ова значи дека оваа бројка од 986 исто така ќе биде пополнета со опфат на ученици од останатите општини од овој регион. Очекувањата се едно, но прашање е дали и како тие може да се пополнат, имајќи предвид дека со уписите не им оди многу добро и на останатите општини. Односно, во гимназијата имаме вкупно пријавени 133 ученици, додека во Кошо Вегентијев имаме околу 150. Секако тоа се далеку од капацитетите на двете училишта, ако знаеме дека капацитетот на гимназијата е околу 270 ученици и капацитетот на Гошо Вегентијев е негде околу 400, нешто преку 400. Ова значи дека и годинава општинските совети ќе донесуваат одлука за формирање на паралелки со помал број на ученици. Во меѓувреме, може би е и крајно време, конкурсите за уписи во средно да се прават според реалната состојба со број на ученици, а не според посакуваната.